that in the DITS the requirements are special than outside. Меѓутоа, она што беше познато и порано, а верувам дека ќе остане така и во иднина, тоа е дека потребите и проблемите со кои се соочуваат компаниите од технолошко-индустријски развојните зони се малку поинакви и специјални во поглед на оние кои се навор од зоните. Taxes is something which nobody who does business likes. Даноците се нешто што никој од бизнисот не го сака. And you will find rare citizens that like taxes. А многу ретко ќе најдете и луѓе, односно граѓани кои ги сакаат даноците. But from my perspective, it's the only way how a system can work. Но од моја перспектива тоа е единствениот начин како може да функционира еден систем. And we have identified a couple of improvements to be done for a better cooperation of domestic suppliers and foreign investors within the country. А веќе идентификувавме кои подобрувања треба да се направат со цел зголемување на соработката меѓу странските инвеститори и домашните компании во земјата. And one of these improvements is for sure that the domestic suppliers has to increase the marketing activities. А едно од овие подобрувања кои треба домашните компании уште веднаш да го направат, тоа е зголемување на нивните маркетинг активности. There is no shortcut in sales. You have to knock every door and present your products and what you can do. Нема никакви кратинки во овој бизнис, треба да тропнат на секоја врата на странските инвеститори и да покажат што е она што тие има да го понудат. And I can guarantee for the 130 members of foreign investors in Macedonia that this door, which will be knocked on, will be open. А можам да ви гарантирам во името на сите 130 членки на Советот на странски инвеститори дека сите оние на чија врата ќе затропаат домашните компании ќе биде отворени. And this acceptance, I think, was one of the main achievements in 2018. А оваа работа беше едно од главните остварувања кои беа направени во 2018 година. Еве јас ќе надополнам нешто, значи на минатата седница, минатиот петок, фактички седницата се одржа со цел да се донесе правилник за работа, се избра органи и тела на асоциацијата, а дополнително членките на асоциацијата ќе ги донесат клучните препораки и барања кои ќе бидат испорачени до главните носители на извршната власт во наредниот период. Се претпоставува дека тоа ќе биде до крајот на оваа година.